Добър ден! Почитувани представници на компаниите, кои што навистина ми е драго што се тука и представници на Обединените нации во... Навистина, еве, дел од главата, председател, подпредседател и министер, да дадеме важност и да искажеме огромна почит на она што се прави од неколку компанији која што представува една прекрасна инициатива. Приликата да изразам задоволство што сум денеска дел од овој настан. Мислам дека зборуваме за една многу важна работа која што е благородна. И зашто вие заедно со премиерот сте тука и што им даваме признание, затоа што навистина позитивните пракси треба да се поздрават во нашата држава, да се поддржат. Имаше некои фази, 2004 и 2005 година, изглед така на владата и главните полови и така. Но... реализирам, што мислам дека нас компаниите не прави особено горди. Благодарам што ви има денеска во ваков голем број, заради тоа што се работи за еден исклучително позитивен настан. Одлучивме јас, Министерката за труд и социјална политика и подпредседателот на владата за економски прашања, да споделиме дел од нашето работно време, за да потврдиме, да охрабриме и да се заблагодариме на една прекрасна инициатива на македонски компании, кои што ја отвориле и представува одличен урнек, пример и инспирација за сите други компании во државата. Се работи за иницијатива која што самите компании во разговор со синдикатите, со своите вработени, менеджерските тимови, одлучиле да овозможат дополнителни 3 месеци породилно боледување на мајките по раѓањето на своето детенце, која што како иницијатива на вистина благопријатно влијае на сите, знаејќи дека е важен и од огромна важност во животот на сите граѓани, делот на негувањето на семејството, на грижата на децата, кое што исто така има позитивен фидбек и врз севкупната продуктивност во нашето општество, кое што на некој начин им се враќа на компаниите. Ваквите иницијативи сакаме да ги поддржиме заради тоа што навистина социјалниот аспект, солидарниот аспект и аспектот на негувањето на млади генерации во здрав дух, кои што ќе живеат повеќе со своето семејство, каде што мајката ќе посветува поголемо внимание, е нешто многу важно за нас и верувам дека ќе биде практицирано од многу други компании понатаму. Денес имавме прилика да им доделиме награди, но и да отвориме можности кои што законите веќе го даваат како можност или законите кои што се во постапка ќе го доправо возможат како можност за рамноправното породилно боледување за и татковците, можноста за комбинирани делови на породилното боледување на мајките и на татковците, но отворивме и можност да поразговараме за законот за работни односи, кој што е во почетни фази на дебати, каде што навистина ваквите иницијативи за нас е дополнителна мотивација да овозможиме дополнителна флексибилност на работното време, со клизното работно време, со она што значи дополнителна адаптираност на работниците и потребите на работодавачите, кое што нешто произлегува и од синдикатите, но и од стопанските комори во нашата земја. Така да, уште еднаш испрекам сериозна порака на поддршка на ваквите иницијативи и апел до што е можно повеќе компании во нашата земја да практицираат вакви позитивни примери.